Прво благодарност до медиумите што секогаш го поддржуваат овој турнир. Потоа би сакал да кажам дека турнирот што е во чест на мојот покоен татко, во изминатите години беше респектабилен турнир во регионот, а сега во последните 3 години можеме да се пофалиме со гордост дека овој турнир е еден од најдобрите европски турнири во одбојка. Голема благодарност до Агенцијата Млади и спорт, голема благодарност до Одбојкарска федерација на Македонија, бидејќи најискрено, без нивна помош, овој турнир не би го достигнал ова ниво. Би ги поканил сите љубители на одбојката, сега знаете како е со овие мерки, ако ништо друго, барем на телевизиските екрани, да го проследат овој турнир и се надевам на добри такмици. Сигурен сум дека нашата репрезентација ќе пружи максимално добри игри, бидејќи ова ни е последна проверка пред Европското првенство и се надевам дека ќе имаме моменти за радување и на овој турнир и на Европското првенство што следи во Финска. Наша чест и задоволство е да овај меѓународен турнир кој ќе содржи, нели ќе учествуваат три меѓународни, три репрезентации, три селекции, тоа се Израел, Словачка, Црна Гора и сега во Македонија, домакино. Тука сме да ги информираме, да покажеме дека одбојката е во одлична кондиција, во нагорна линија и престои Европско првенство во септември, кое ова конвертира за тоа Европско првенство, ќе следат припреми. Се надевам дека, како што Одбојкарската федерација не презентираше пред две години, а и сега во Струмица со одличните настапи на репрезентацијата, така ќе проложи во нареден период со одлично темпо и благодарност уште еднаш на одличната соработка со Одбојкарската федерација. Тука сме да во секој нивни чекор, секој нивни настап на големи надпреварувања да ги поддржуваме и благодарни сме уште еднаш што оваа соработка е на високо ниво. Би се заблагодарил пред се на семејството Каджиевски Чајка, кој што 45 години успева да задржат една традиција која на вистина трае. 45 години воопшто не се малку. Секако дека во последните години секогаш поддржуваш на овој турнир бил агенцијата за спорт и млади, благодарност до директорот. И овој турнир ќе биде дефинитивно ќе биде подготовка и да кажеме главен тест на одбојкарите пред настапот на Европско првенство. Репрезентацијата е веќе 40 дена во погон, се во добра кондиција, се надеваме само да не послужи уште здравје, да искочиме победници и со пандемијата, и со спортските повреди. Верувајте дека ќе радуваме македонската јавност и ќе имаме успешен настап на Европското првенство, кое започнува на 1 септември во Финска.